Поздрав сите дечки, јас сум Љупчо ХД и ова е новото клипче на New City SR. Значи, одамна немаше клип на New City SR, се дешаваат 300 чуда што ќе ги кажам во овој клип, затоа што немаше клипчиња на New City SR и останато не бе предојавен. Да, дечки, започнуваме со ова клипче со тоа што сакам да ги поздравам сите што се ингем, особено поздрав до Јосеф Кенеди, може да гледате се чат што правиме тука муабет нешто. И голем поздрав до Јосеф Кенеди, наскоро треба да снимаме клипче со него, специјален поздрав до него, специјален поздрав до него. А сега ќе ги лидери да ги видиме кои се сите лидери, значи само двајца лидери има, голем поздрав до нив. До Антони Мцларен и Пинки ги знам, не real life, али ги знам на Facebook, така да голем поздрав до нив. Сега ќе одиме Game Masteri, голем поздрав сите Game Masteri, админи не можам. Така да голем и Golden Vips, Golden Vips, да ги поздравиме сите Golden Vips и Vips само. Така да, голем поздрав до сите што се во чатот што се сите, поздрав до нив. И ова е првото клипче со новите слушалки, со новиот микрофон, знам дека во позадина има шуштења. Не се секирајте, тоа ќе средам кога ќе купам нова звучна картица, но за тоа време вака ќе мора да снимам, затоа што сакам да бидам редовен на мојот YouTube канал. Пред се благодарам за 2050 сабови и сега ќе ве изненадам со нешто, затоа што доста сте активни на овој канал. Може сега ќе се слуша таа фонтаната ебана што ми у двор, али ај ќе го исклучам, вака, не можам обсидирам да не ми крашне, не можам. Голем поздрав до Паул Валкер. Голем поздрав на него. И како што гледате, имам три енергии славман, тоа све ќе иде на giveaway, доколку за брзо време, ајде го вклучувам Валхакот. Иначе Валхак мислам дека не треба да се казнува, затоа што дури бев админ го користев, али нема везе. Ако е забрането, нека ми пишат од администрација луѓето што се, значи, нека ми пишат дека Валхак е забранет и го бришам уште наредно клипче. Нема што се крием и така не користам Валхак за ништо друго освен за да гледам никој. Иначе голем поздрав до Јосеф, кажав тоа, и значи овие три НРГ и Славмана ќе идат на giveaway, значи и Славмана е фул тониран, све е со, не знам дали има мега, не, нема мега, али фул тониран е све. Све ќе иде на giveaway доколку е активен, доколку за брзо време стигне до 210, what the fuck, до 2100 сабови или понатаму, ја не се бунам, може и повише. Така да ќе има наскоро многу giveaway-ови, очекувајте. Знам дека сега многу поевтини се, многу падна цените на сите возила, затоа што кажа Драган дека над 15 милиони ако се продава си иде голо рестарт. Така да сега све нормално се продава, но сепак ајде три НРГ не се малце, ќе ги поделиме и Славманов, сега сум до фонтаната, затоа ќе мора да идем вака. Ќе пишеме ГВ боја и во ова клипче, дечки, само сега да ви кажам дека купив едни слушалки, дека ми цркнаа слушалките стари, па купив други слушалки, па ги заменив за трети, 300 чуда, тоа ќе го имате во посебно клипче, односно наредно клипче каде што ќе правам ревју на новите слушалки, моментално земам неплата, така да сега в порт правиме и ќе одиме до Прокредит банка. Таму ќе ги оставиме парите, имам 3 336 411, значи 3 милиони ќе оставиме и тие 3 милиони ќе идат на giveaway доколку бидете активни. Сега ќе одиме вака овдека и не извадите, него ставите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Значи во ова клипче нема никој со мене, затоа што сега да го тестирам микрофонот, ако не испадне добар микрофонов, јас снимам истовремено и у Audacity, па тоа ќе го спојам и све тоа. Иначе голем поздрав до Антони Каприцио. Голем поздрав до него, дечки, сега да продолжиме со тоа што сакав да ви го кажам. Значи ќе биде... What, man? Ајде да се возиме со него. Ајде, го отклучи автомобилот. Така, голем поздрав на него што ќе ме повози сега. А сега да ви кажам, значи, тоа ќе го имате во наредното клипче каде што ќе има ревју на новите мои слушалки. А сега не сум со никој на Skype, Discord и слично, затоа што снимам и со Audacity, така да ако биде срање звукот од овој микрофон, затоа што прв пат снимам некоја игра и со микрофонот, ќе го средам Audacity колку што ќе можам, ќе бришам позадинска бука, бас буст и тоа ќе ставам, нема везе, тоа не треба да ви го кажувам вас. Ево, управо лице малце ќе се возиме. Не е важно сега тоа, тоа ќе оставиме за некој друг клип што ќе ви кажам. А сега радио оф и сад, значи, тоа беше се за ова клипче што сакав да ви го кажам што ми се деси, затоа не бев редовен. Кажав дека ќе има giveaway, кажав дека имам пари за giveaway. Фала уште еднаш за 2050 сабови, доста брзо раснеме, мислам, не баш многу брзо, али за МКД и за мене лично е сосема добро, значи не се бунам. Исто така, дали го погледнавте CSGO VAC Shot with AWP клипот, не знам, баш добар VAC Shot направив, ако добијам бан, RIP 200 евра инвентори, но нема везе тоа. Доста сакав и компетитив да снимам, така да ќе снимам наскоро компетитив, сега нови слушалки имам, валјда ќе биде добар микрофонот, па ќе снимаме компетитив со останати и со Макаров, односно ДД Димитров, кој е на YouTube, што има нов канал, и со него ќе снимам. Лајв стримови ќе нема затоа што од T-Mobile не може да си го појачам интернетот, мора да правам нов договор, па да ми стават поише upload speed, значи upload speed имам 0.40, а треба да имам до 2-3. Нормално иде, али ја 0.40 имам и да жиците ли се стари кај мене што живеам ја, или рутерот е срање, не знам, но што и да биде, ја ќе си платам таму, па ќе мора да ми средат да имам бар 2-3 upload speed, да можам да стримам New City, односно SAMP на New City и да стримам CSGO и слично. Иначе голем поздрав до Смит Дробохер. Сега да видиме што сака, Икс, да видиме што сака. Куде да возу, па на цела, брат, се пишува, иначе го гледаш клипот. Вози куде очеш. Вози кај сакаш, брат. Иначе, па тоа е тоа, дечки, за ова клипче. Се надам дека ќе биде малце подолго клипче, затоа што одамна не е снимано на New City. Иначе, наредно клипче, односно едно од наредните клипчиња, може за недела дена, може за две, може за месец дена. Како што знаете, односно како што можда повеќето знаете, не сите, на New City серверот ќе се додава бункер системот како GTA 5 и тоа ќе биде се скриптано и средувано, what the fuck. Ќе биде скриптано и, што правите, бе? Скриптано и средувано, така да, дечки, ај, остави го, за никој на народ. Ќе биде УДХ после. Ќе има посебно клипче за тоа, значи ќе има бункер систем, се надевам дека ја ќе го успеам да го земам тој бункер систем, ако треба ќе донирам и слично, затоа што ќе биде многу јак како GTA 5. Исто така GTA 5 клипчиња, доколку GTA 5 клипче сакам со Бамбо ХД да снимам, така да се надевам дека со него ќе снимам. Голем поздрав до Арч Гонзалес кој има 108 сати, така да најверојатно ќе иде се админ двојче. Мислам дека админ ќе се сега, админ не може да гледам, али нема везе. И дечки, значи тоа е тоа за ова клипче, пред се голем поздрав до Антони, кој ме возеше, а добро, не плати. Голем поздрав до него што ме возеше во ова клипче, голем поздрав до сите останати што се во овој клип. И дечки, тоа е тоа за ова клипче и се гледаме наредното, кое ќе биде валјда подобро и во звук и во квалитет и во све. Значи не е до мене, до слушалките и до мојот компјутер, затоа што матичен не срање. Така да тоа е тоа за ова клипче, се гледаме наредното. Поздрав!